Денес Православната црква ги празнува светиот маченик Луп, свештеномаченикот Потин, епископ Лионски, свештеномаченикот Иринеј, епископ Лионски и светиот Виктор. Светиот маченик Луп. Овој светител бил слуга кај светиот Димитри војводата Солунски. Кога светиот Димитри бил исечен од царот Максимијан, Луп го натопил крајот од својата облека во крвта на маченикот и својот прстен. Со таа облека и со тој прстен Луп правел многу чуда во Солун, исцелувајќи ги луѓето од секоја мака и немоќ. Тоа го дознал царот Максимијан, кој тогаш уште се наоѓал во Солун, па заповедал Лупа да го мачат и да го убијат. Но војниците кои кренале оружје на Луп го свртиле оружјето еден против друг и тешко се израниле. Бидејќи Луп уште не бил крстен, иако бил христијанин, тој се молел на Бога. Бог некако да го удостои неговото крштевање пред смртта. Во тој час ненадејно се пролеала вода од облакот на светиот маченик и така тој примил крштение од озгора. По големите маки бил исечен и се преселил во Царството Небесно. Свештеномаченикот Потин, епископ Лионски. Од Мала Азија испратен со светиот Поликарп во Галија на проповед. Постанал прв епископ Лионски и превел многу незнабожци во христијанството. За време на гонењето на христијаните во 177 година и Потин бил изведен на суд, што туку донесен на раце затоа што бил стар 90 години. Кој е христијанскиот Бог? Прашал проконзулот. Ке дознаеш ако за тоа се удостоиш, му одговорил старецот Потин. Незнабожците навалиле на него со стапови и камења и го тепале без милост. Фрлен во самица, светиот Потин од раните завршил после 2 дена и се преселил во Царството Небесно. Свештеномаченикот Иринеј, епископ Лионски. Во младоста бил ученик кај светиот Поликарп, ученикот апостолски кој го испратил во Франција на проповед. По маченичката смрт на светиот Потин, Иринеј бил поставен за епископ. Во своите многубројни списи, Иринеј час ја изложувал православната вера, час повторно ја бранел од еретиците. Пострадал за Христа во времето на царот Север во 202 година со многу илјади христијани. Светиот Виктор пострадал во Марсеј во 3 век. После тешките маки бил фрлен во самица каде што ги обратил стражарите во верата Христова. Распнат на крст го завршил овоземниот живот.